Денешната седница беше повод општинските комунални инспектори да ги споделат своите искуства од работата на теренот и законските пречки, така да сите беа едногласни во апелот за допрецизирање на овие закони и точно да се одредат границите на надлежностите кои ги имаат инспекторите, а кои судовите. Инспекторите се пожалија дека измените во Законот за општа управна постапка и Законот за прекршоци, наместо да им ја олеснат работата, тие дополнително ја комплицираат. Според Љубе Стојков, виш инспектор на град Скопје, во Законот за управна постапка треба да се допрецизира начинот на завршување на постапката, за што е неопходно донесување на правилник од страна на Министерството за информатичко општество. Претседателот на Здружението, доктор Гоце Георгиев, на денешната седница ги сподели своите искуства од неодамнешното студиско патување во Америка, апелирајќи и тие да аплицираат и да ги видат американските практики во управувањето и селекцијата на отпадот. Својата максимална поддршка во работата на комуналните инспектори ја потенцираа и првиот комуналец во Виница Игор Спасовски, како и градоначалникот Емил Дончев.